Променливото време им дава сила на вирусите. Респираторни и цревни вирози во овој период од годината има сѐ повеќе, а амбулантите се полни со пациенти. А најчесто овој период можеме да збориме дека има горно респираторни, меѓутоа не се исклучуваат ни цревните вирози. Обично горно респираторните се карактеристични со температура, болка у грло, кашлица, некој пат доколку се подолг временски период станува збор и за отежнати дишања, додека пак кај цревните најчесто се проливести столици, повраќање, гадење, може да дадат исто така температура. Кога во прашање се вирозите, лекувањето главно се состои од терапија за смирување на симптомите. Кога станува збор за третманот, повеќе зборуваме исто така симптоматски. Доколку има потреба, се вклучуваат и антибиотици, но тоа по некое си непишано правило треба да е многу поретко, затоа што вирозата сама по себе кажува дека се лечи со антивирусен лек. Неретко пациентите соочени со вироза знаат да се лекуваат сами, но тоа е погрешна одлука, советуваат лекарите. Препорачуваме пациентот да се јави на време кај матичен лекар за ординирање на својата терапија, бидејќи секое закаснато јавување со себе носи соодветни последици. Иако вирозите се исцрпувачки, со правилен и навремен третман тие се лекуваат бргу и ефикасно. Важно е само придржување до лекарската терапија и одмор.